Деновиве излезе од печат збирката поезија под наслов „Треперење на душите“. Во оваа збирка поезија се застапени тресетина песни напишани од авторите Катерина Данилова, Киро Герасимов и Славица Цветкова. Книгата поезија претставува обид на едно место да бидат застапени овие тројца роднокројни автори кои во изминатите 40 години ги поврзуваа неколку сегменти во животот, и тоа тројцата автори беа генерација студенти на Филолошкиот факултет, работеа како новинари во општина Кочани и во исто време создаваа дела кои ќе се паметат во кочанската историја. Во книгата, чиј рецензент е Аника Илиевска Георгиева, се застапени дваесетина фотографии од животот и работата на овие тројца роднокројни автори. Промоцијата на книгата ќе се одржи во библиотеката „Искра“ на 22 јануари, среда, со почеток во 18 часот. Промотор ќе биде рецензентот на книгата Аника Илиевска Георгиева, а стихови од авторите ќе интерпретира професорката Љупка Стоименова.